Кога станува збор за издршка на дете, повеќе објаснува дека тука станува збор за законска обврска која што е предвидена согласно законот за семејство. Од тука настануваат две страни, давател на издршката и примател на издршката за задоволување на неговите животни потреби. Конкретно, кога станува збор за издршката, можеме да зборуваме за неколку основни карактеристики на издржувањето и тоа дека тоа представува строга лична обврска, што значи дека носителот на правото на издршка не може од неа да се откаже, а доколку се откаже, тоа не произведува никакво правно дејство. Понатаму издржувањето не може да се наследи и правото на издржување не застарува додека трае родителското право и во тој период застареноста не тече. И сега, во однос на конкретното прашање, од исклучително значење да се знае дали родителите на детето предходно биле во брак и дали бракот е разведен со правосилна судска пресуда. Доколку биле во брак и доколку станува збор за разведен брак со судска пресуда, тогаш најчесто судот во самата пресуда го утврдува правото на издржување, односно определува кој од родителите кој што не го довел детето на чување и воспитување, во колкав износ ќе го плаќа издржувањето. Значи, издршката во секој случај се досудува во еден износ и може да се менува зависно од низа променети околности. Согласно законот за семејство, доколку едниот родител не ја исполнува својата обврска да плаќа месечни издршка за малолетното дете, тогаш другиот родител има право да побара извршување на таа правосилна пресуда. Извршувањето на пресудата се прави со незино поднесување пред надлежен извршител. Од таму извршителот го презема целиот предмет, ја проверува целокупната материјална и финансиска состојба на родителот и проверува дали има имотот каде што може да се намери извршувањето. Исто така, бидејќи во пракса најголем број случаи остануваат ненамирени, фактички не се исплаќа таа издршка, иако е досудена со правосилна пресуда, македонското национално законодавство предвидува можност за да се утврди кривична одговорност на родителот кој што е задолжен да плаќа издршка, меѓутоа не го прави тоа. Тоа се прави со поднесување на кривична пријава до основно јавно обвинителство и понатака предметот се презема, се испитуваат сите услови дали постои тоа дело. Во случајот, бидејќи станува збор за родител кој што е надвор од нашата земја, постои многу голема специфичност во поглед на тоа доколку е потенцијално може да произлезе спор за издршка на мало летно дете, а тоа не е направено со таква разводна пресуда. Во овој случај, согласно Законот за меѓународно приватно право, можеме да збориме за утврдување на кој суд ќе биде надлежен за да го води тој спор за издршка на малолетно дете. Од исклучително значење е тужениот, фактички родителот кој што не ја плати издршката, да нема имот во Република Македонија, од каде што ќе може да се намири извршувањето, како и детето да е со живеалиште во Република Македонија, да е државјанин на Република Македонија и при тоа да е тужител во целиот предмет. Исто така, согласно истиот закон за меѓународно приватно право, постои еден друг механизам за признавање на извршување на странска судска одлука, меѓутоа тоа е исклучително процедура која што захтева сама по себе определени трошоци.